Утре, недела, на програмата на меморијалниот турнир во мал фудбал Благо и Стато во Струмица ќе бидат три надпревари. Вечерта ќе биде отворена во 21 часот со надпревар меѓу хотел и Стато и Фенербахче, а во 22 часот гледачите на спортскиот центар во Чифлик Мала во Струмица ќе проследат надпревар меѓу младата екипа на Вистони ЖП против една од најдобрите екипи во Македонија, Фасада Чајни, која е доаѓа од Битола. Во третиот меч од 23 часот, Фасада Чајни ќе се соочи како голем фаворит против Елефант. Спортска мрежа е минимски покровител на овој спортски настан кој се организира во чест на големата фудбалска легенда Благо Истатов.